Македонските граѓани имаат само една четвртина од животниот стандард на граѓаните на Европската Унија. Според Европската банка за обнова и развој, македонската економија ќе треба да обезбеди голем раст за да фати приклучок. ЕБР во анализата посочува дека сивата економија и недостигот на финансии го огушуваат растот. Тој треба да изнесува барем 6% годишно за во наредните 50 години да го достигне европското ниво. Бавни реформи, политичка нестабилност и голема корупција. Тоа се главните проблеми со кои се соочува македонската економија. Но прогнозите не е се така црно. Македонија мора да привлече нови инвестиции и да ги реши проблемите. Исто така, клучна улога ќе има и банкарскиот сектор, кој треба кредитните средства да ги насочи кон реалната економија. За да се зголеми конкурентноста и ефикасноста на производството, се потребни структурни реформи. Тоа значи имплементирање на мерки кои што ќе променат структурата на економијата, институционалната како и регулаторната рамка во која што функционираат и работат бизнисите и луѓето. Според некои ваши проценки, дали овој период кој што наведен од 50 години, дали тој може да се намали, да речеме, во наредната деценија, животниот стандард на македонските граѓани да се подобри или барем да се доближи на тој што е во Европската Унија? Македонија има потенцијали кои што треба да ги искористи, особено потенцијалите кои што се наоѓаат и во бизнис секторот, а сето тоа ќе се сето тоа ќе се постигне преку стимулирање на предприемништвото во самите институции и во целост во државата. Македонија до 2020 година вкупно за 6 години можела и може да искористи 664 милиони евра од европските фондови. Овие средства се наменети за 4 клучни области на реформи. Со преговорите Македонија ќе има и уште поголем пристап до структурните фондови на ЕУ за да создаде компетитивна економија. Но како овие средства досега се користеле и каква е одговорноста на институциите? Фондовите на ЕУ се планираат барем 2 години однапред, што значи дека ние од страна на администрацијата треба да имаме јасна слика за нашите планови барем 3 години однапред. Тоа секогаш не беше едноставно во случајот со Република Македонија. А и како што се оддалечувавме во одреден период, особено после 2011-2012, како процесот на европска интеграција самиот замираше, всушност и овие пари беше многу тешко да се искористат. Со силна реформска агенда ќе им се даде добар сигнал на инвеститорите и тоа мора да биде приоритет.